Почитувани, добро е што опозицијата конечно го соопшти својот став за предлог измените на Законот за аудио и аудио-визуелни медиумски услуги. Сите предлози, вклучително и амандманите, на опозицијата ќе бидат разгледани. Предложените законски измени во текот на оваа недела ќе бидат во второ читање пред надлежната комисија за транспорт и врски, каде што ќе се разгледуваат сите предложени амандмани. Добро е што опозицијата даде мислење и конкретни предлози за овие законски измени, но добро е што ќе беше подобро ако тоа го сториеше претходно, значи порано, за да може сите тие предлози кои што беа поднесени од страна на опозицијата исто така да бидат дел од јавните дебати и трибини на кои што се дебатираше за законското решение. Морам да нагласам дека овој предлог закон е еден од најдебатираните законски решенија. Во дебатата беа вклучени сите чинители и субјекти на медиумската заедница. Овој закон е всушност конкретен резултат кој што произлезе токму од тие дебати. Очекуваме опозицијата да го поддржи предлог законот, кој што ќе обезбеди транспарентен, независен, ефикасен и отчетен јавен радиодифузен сервис и транспарентно, независно, ефикасно и отчетно регулаторно тело во областа на аудио и аудиовизуелните медиумски услуги. Со начинот на изборот на членовите на Советот и директорот на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги и јавниот радиодифузен сервис се обезбедуваат сите предуслови за професионални, персонални решенија без постоење на судир на интереси и политички влијанија. Членовите на овие тела ќе се бираат со двотретинско мнозинство, што е дополнителна гаранција дека целиме кон професионалност и целосна деполитизација на овие важни тела. Од тие причини очекуваме пратениците од ВМРО-ДПМН да ги поддржат овие законски решенија. Идејата на секое законско решение да биде целосно применето откако ќе биде донесено. Затоа очекуваме по изгласување на законот да биде направен и изборот на членовите на овие тела согласно новите критериуми предвидени со законот. Рокот за поднесување на амандмани по предлог законот истече во саботата. Тоа е во очи најавената па одложената комисија за транспорт и врски како матично работно тело за овој предлог закон. Пратениците од ВМРО-ДПМН поднесоа 63 амандмани. Пратениците од Социјалдемократскиот сојуз, односно пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз, поднесе 11 амандмани, а пратеничката група на ДУИ поднесе 6 амандмани, така што сите овие амандмани ќе бидат дел од расправата при второто читање на комисијата која што очекуваме да заседава во понеделник. Во насока на содржината на амандманите, сакам да истакнам дека функционира работни групи помеѓу пратеничките групи кои што се усогласуваа по однос на амандманите кои што беа поднесени. За дел од нив сме целосно усогласени, за дел од нив очекуваме да се дебатира за да видиме нели дали се прифатливи за ресорното министерство. Секако дека се целеше на зајакнување на критериумите за избор на регулаторните тела, односно членовите на Советот и Програмскиот совет на Македонската радиотелевизија, заради фактот што досегашниот начин на избор не оставаше простор на не така политичко влијание. Затоа, покрај двотретинското гласање на законот, што обезбедува такви гаранции, дополнително и критериумите кои што се предвидени во законот, тоа го
гарантираат, но сметаме дека и дополнително поднесениот амандман за гласање на законот, односно изборот на членовите на советот, со двотретинско мнозинство и со Бадентер, ќе даде секако силни и многу цврсти гаранции за тоа како ќе се врши изборот на членовите. Фактот дека во ова предлог законско решение се ставени многу прецизни процедури за избор преку јавно сослушување на сите кандидати кои што ќе се јават на јавниот оглас, што би го распишало Собранието на Република Македонија за избор на членови на Советот, ќе биде исто така една сериозна гаранција за јавност и транспарентноста на самиот процес, каде што јавноста ќе може исто така да биде сведок на програмите што ги нудат самите членови во при јавното презентирање на своите програми и идеи за членство во Советите. Како? Порталите, мислам дека во ова предлог законско решение не се прецизно вклучени, меѓутоа секако тука не е исклучена одговорноста за почитување на етичкиот кодекс на новинарството и начинот на известување по однос на почитување на објективноста на вестите и почитување на сите препораки на кои што ни укажуваат и ОПСЕ и меѓународната заедница, а тоа е исклучување на говорот на омраза, кој што е секако обврска за сите медиуми. Ајде, повелете. Погласно ќе вам. Ние разговараме, значи, со сите пратеници во Собранието на Република Македонија кои што се во насока на поддршка на реформските процеси кон кои што чекори Република Македонија. Тоа значи обезбедување на поддршка за сите реформски закони, но и законите секако кои што не влегуваат во пакетот на реформски закони, но се од интерес за граѓаните. Тоа, како што кажав и минатиот пат, не тангира само проширување на парламентарното мнозинство, туку добивање и на целокупната поддршка од опозицијата преку политичкиот консензус за овие битни прашања. Кога зборуваме за проширување на парламентарното мнозинство, мислиме пред се на сите опозициони партнери во Собранието, сите опозициски партии во Собранието на Република Македонија, без да издвојам ниту еден.